Револтирани граѓани на општина Свети Николе се жалат деновиве дека немаа чиста вода за пиење. Поголем дефект на главната цевководна линија во општината во понеделник и вторник се утврдени микробиолошки отстапувања во водата за пиење. Градоначалникот на општина Свети Николе, Дејан Владев, изјави дека по санирање на дефектот биле земени брисови од водата за пиење од местото на самиот дефект, пошто во текот на утрешниот ден ќе бидат објавени анализите. Знаат сите граѓани на општина Свети Николе, имаше голем дефект на главната цевководна линија во понеделникот и вторникот. Во вторникот, теком на денот, е комплетно санирана и после санирањето се земени, нели, бризови од водата за пиење од местото кај што е, нели, направен дефектот. И се надевам дека можеби во текот на денешниот, евентуално утрешниот ден, пошто по тоа што ми кажа требало негде 48 до 72 часа да легнат анализите и ќе бидат објавени, но можам да ги уверам и да ги смирам граѓаните дека некои пореметувања, Боже мили, како што се шири низ градот, нема и дека за многу кратко време ќе добиете официјална информација дека водата е исправна за пиење. Градоначалникот Владев смета дека ова се тековни работи кои се случуваат за време на дефект од поголем обем и нормално да има некои мали отстапувања. Тој додаде дека ова се случува секаде, а не само во Свети Николе. Па на тој дел кај што е ван дефектот, нели, на друга линија е исправна за пиење, но ја како човек сакам да ги добијам официјалните резултати за цела територија, па после ќе ги објавиме како што треба. Време на дефект, нели, од толкав обем, при работа, при такви работи да има некои мали пореметувања, но тоа не е само кај нас или шири паника, далеку од тоа како што ја претставуваат некои работата. Ова се нормални тековни работи што се случуваат, да не кажам секојдневно. Градоначалникот Владев уверува, нема простор за паника и водата во Свети Николе е безбедна за пиење.